Денеска се наоѓаме во детската градинка Пчелка 2, каде што во рамки на имплементацијата на планот за чист воздух го заменуваме греењето од нееколошката нафта на инвертори, на клими уреди. И ова не е само добро за дечињата овде што ја одвива и поголемиот дел од денот го поминуваат, и не е добро само за екологијата, туку и општината ќе штеди пари. Досега, за време на зимскиот период се трошат од некаде околу 14 тони нафта, тоа е некаде отприлика 12.500, 13.000 евра. Сега, со помош на имплементацијата на планот за чист воздух, сметките ќе бидат четири пати поевтини и она помалку ќе плаќа општината. Ме радува што полека го заокружуваме процесот на замена на нееколошките извори во општина Аеродром. Ќе останат за следната година уште само два објекти и веќе од следната година веќе не ќе постои јавна установа во општина Аеродром која што ќе придонесува за загадувањето на воздухот и затоа продолжуваме со успешна реализација на планот за чист воздух денеска во Аеродром, како што овие десетина дена сте сведоци, го правиме низ цела Република Северна Македонија.